Општините од Пелагонискиот регион денеска и утре се домаќини на околу 30 претставници на компании од Измир, Република Турција. Претставниците од пелагониските компании и гостите од Турција денеска во Битола присуствуваа на меѓународната конференција на тема „Унапредување на економскиот развој во Пелагонискиот плански регион, можностите за инвестирање, индустриските зони со кои располага регионот, како и поволностите при вработување на млади кадри“ беа презентирани пред потенцијалните инвеститори. I think with what's going on in Turkey now, Сметам дека ова е одлична можност за турските инвеститори, особено од регионот на Измир и особено за малите и средни компании кои што сакаат да го прошират својот бизнис и да настапат на европскиот пазар, да дојдат и да инвестираат тука. Пред неколку години, како што реков, бев назначен да бидам одговорен за регионот во Измир, за странски инвестиции од тој регион. Честопати сум патувал, го знам добро бизнисот и сметам дека ова е одлична можност и одлично време да се инвестира тука. İzmir bölgesinden, panel radyatör sektöründe. Доаѓам од Измир, сум бизнисмен, работам во секторот за производство на делови за радијатори. Веќе 13 години активно работам во овој сектор. Овдека дојдов да ги разгледам можностите во Република Македонија. Исто така имам партнер во Италија, значи каде што ги извезуваме, ги увезуваме нашите производи во Република Италија. Заедно со партнерот ќе стапам во контакт и ќе ги кажам можностите кои што ни се нудат нас во оваа држава. Конференцијата е во организација на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, а се и со цел унапредување на економскиот развој во регионот со привлекување на нови инвестиции. Таргетирани беа 15 различни сектори од Измир, кои што овде ќе имаат организирани состаноци со 20 компании од Пелагонискиот регион, сродни во своите области, и искрено се надеваме дека јазикот на бизнисот, кој што се разбира е поедноставен и многу побрз, ќе не доведе до резултатот, а тоа е чекор поблиску до одлуката на нашите гости да инвестираат токму во Пелагонискиот регион. Се надевам дека во наредниве два-три дена ќе бидеме добри домаќини, ќе им понудиме и ќе им покажеме на нашите гости дека Пелагонискиот плански регион изобилува со можности и атрактивности во делот на создавање бизнис клима и во делот на создавање поволни услови за инвестирање. Конференцијата е поддржана од Програмата за развој на Обединетите нации и Министерството за локална самоуправа на Република Македонија. Бидејќи ние сме развојна организација, знаеме дека развојот на приватниот сектор е многу важен за да може да се отворат нови работни места и да се овозможи вработување за луѓето кои што живеат во овој регион и секако кои што сѐ уште се соочуваат со големи проблеми. Целта е заеднички со бизниси што веќе ги нудиме од овој регион, да им се дадат во можност и условите што ги нуди нашата држава, реформите за воспоставување на нови бизнис сделки и целта е нивната директни контакти со нашите за реализирање на можни идни соработки. Според програмата, гостите од Измир во текот на утрешниот ден ќе ги посетат и општините Ресен и Прилеп.